Цела земја е на нозе, сите сме под исто знаме, Македонија е сѐ што имаме. Се буди секое село, на нозе секој град. Победа во очи гледам на секој стар и млад. Можеш ли да премолчиш и стоиш на страна? Кога некој пак се коцка со твојата иднина. Цела земја е на нозе, овој народ не се плаши. Добро вечер, Македонија! Добро вечер, Бераво! Драги пријатели, собрани сме тука денес сите заедно, сложни и сплотени. Да кажеме во еден глас: Македонија е сѐ што имаме. Никој не смее да си игра со нашата иднина. Никој не смее да си игра со нашата судбина. Ние не сакаме да живееме во страв. Повеќе нема да ги трпиме понижувањата и уценувањата. Сакаме државата да се врати во вистинска насока. Сакаме подобар живот за сегашните и идните генерации. На Македонија и треба одговорна и домаќинска власт. Власт која ќе се бори за праведна држава и за слободни граѓани. Власт која ќе овозможи поуспешен бизнис и подобра живеачка. Затоа ве повикувам на 5 јуни да гласате за подобар живот за вас и за вашите деца. Вие знаете дека Македонија само со СДСМ напредува. Вашиот глас за СДСМ е глас за слободни граѓани и глас за праведна Македонија. Вашиот глас за СДСМ е глас за поуспешен бизнис и за подобра живеачка. Вашиот глас за СДСМ е глас за одговорна и домаќинска власт. На 5 јуни ќе ставиме крај на оваа власт. Било да не се повтори. Никогаш! На 5 јуни храброста ќе биде посилна од стравот. На 5 јуни достоинството ќе биде посилно од заканите. На 5 јуни одлучноста ќе биде посилна од притисоците. Затоа, на 5 јуни гласај за твојата иднина. На 5 јуни гласај за победничка Македонија. На 5 јуни гласај за СДСМ. СДСМ на овие избори предводи коалиција од 15 партии. Со нас се Нова социјалдемократска партија, Партија за европска иднина, Либерална партија на Македонија, Движење на национално единство на Турците во Македонија, Српска напредна странка во Македонија, Партија за целосна еманципација на Ромите, Нова алтернатива, Сојуз на Титови леви сили, Партија за движење на Турците во Македонија, Демократски сојуз на Србите во Македонија, Демократски сојуз на Власите во Македонија, Партија на слободни демократи, Партија на пензионерите на Република Македонија и Санџачка лига. Го поканувам да се обрати лидерот на Партијата за целосна еманципација на Ромите, господинот Самка Ибраимовски, да го поздравиме. Ова е знак дека ќе победиме. Немаме автобус за страна, ќе носиме, па и моите Роми да ги носиме. Ние имаме Роми и партија во Бераво. Ајде да ве чујам малку. Значи, не лажам. Добре. Има што да кажам за Бераво и за моите Роми. Вие многу добро знаете дека јас секогаш кога ќе ме повикавте бев тука. И за водата, и за струјата, и за социјалната помош, што ја малтретираа, што ни ветија, сѐ не излажаа. Дали е така? Денеска имав прилика да видам овие лопатки кои се наши коалициони партнери во Шуто Оризари, фрлиле уште една лопата, ќе правиме игралиште. Виделе на едно лисче, ја имав еден мој проспект, што ќе правам, што ќе се ангажирам за Шуто Оризари, пишуваше дека ќе изградам спортско игралиште. И тие бргу, бргу, лопата да фрлат. Со лопата шефинти власт не се добива. Све е излажано. Знаете вие тука каков градоначалник имате? Ни во Турско го нема тоа. Ги малтретираше нашите Роми, ги тераше да копаат по 35 до 100 метри канализација, вода, за да им ги платат сметките 7 години стари. Дали е така? Дојдов тука, се расправав со него и му велев дека ова не е праведно, со сметки 7 години стари да ги тера народот да копаат канали, да ги плаќаат сметките. Почитувани Роми, почитувани граѓани на Берово. Многумина секојдневно ме прашуваат зошто го напуштив ВМРО-ДПМНЕ, односно коалицијата. Јас сум единствениот ромски лидер кој излегов од таа коалиција, затоа што не можев да трпам лаги и невистини. Не можев сопствениот народ да го лажам, затоа се одлучив, дојдов идеолошки кај што припаѓам како политичка партија во левата страна во Социјалдемократскиот сојуз за Македонија. Ова, драги мои, е вистина и слика за ромите, ромскиот народ во Република Македонија. Глад, беда, дискриминација, живот на маргините на општеството. Коалициравме со Социјалдемократскиот сојуз, за да ја подобриме сегашноста и иднината. Коалициравме со Социјалдемократскиот сојуз, затоа што Социјалдемократскиот сојуз прва ги отвори вратите за ромите во извршната власт. Прва ни даде заменик министер. Таа функција имав за чест ја да добијам. Многу добро знаете вие тука во Берово, кога и заедно со мојот министер Стефче Јакимовски, како работевме, што допринесовме, сите проблеми кои требаше да ги решиме, ги решававме заеднички во интерес на сите граѓани, па и на ромите во Берово. Сакам уште нешто да ве потсетам, беровчани, да не му заборавите на градоначалникот што ве малтретираше. Затоа што сега сигурно ме слуша од некоја страна, а вероватно и ќе ви пречи, ќе ви прават разни други проблеми, како што ми јавувате вие тука дека ќе имате проблеми со него, немој да се плашите за ништо. 10 дена не се многу, после 6-ти ќе ги нема. Да не дозволиме нашите роми да напуштат Македонија, да ја бараат среќата во странство. Замислете, владата на ВМРО-ДПМНЕ, која не донесе во беда и безработица, сега вели сите што ќе бараат азил ќе бидат казнети. Се прашувам, кој повеќе казни на 5 јуни? На 5 јуни народот ќе ги казни нив, ромите ќе го казнат најголемиот лицемер Анди Бајрам, што ги лаже и носеше ромите во Брисел и во Белгија. Драги мои беровчани, морам да ви кажам нешто, малку да добиеме една друга атмосфера. Мојот противник во изборната единица 2, пред некој ден, ставил едно стапче во џеп и го извади и вика: „Како што ја скршив оваа гранка, ќе го скршам сам.“ Браво, браво, викам, види, види. Научи да римува, неписмен човек, значи добар е. И јас му порачав од Охрид, а еве и денес е тука, тој што се нарекува Кока-Кола, на 5 јуни, кога ќе ги види резултатите дека изгубил, ќе стане дестилирана вода. Затоа, почитувани беровчани, почитувани мои роми, на 5 јуни, без страв и без притисок. Знаеме дека ќе ви трае притисок и градоначалникот и сите други. Немој да се плашите. 10 дена се во прашање, излезете, гласајте за број 10, за иднината на вашите деца, за иднината за Македонија. Да живее Социјалдемократскиот сојуз, да живеат Ромите,